Секогаш се чувствував прекрасно во мојата чудесна земја. Но време е да го почувствувам духот на војводите, комитите, да го почувствувам духот на луѓето кои за својот народ го дадоа најдрагоценото – животот. Крушево, ех, колко е убаво распослано во планинските пазови. Да, но само до пред сто и нешто години не си можел вака цело да го видиш затоа што било десетина пати поголемо. Смрт или слобода? За Македонија! Колку мирно се живее во Крушево. Како целиот град да е само град на спомени. Спомени за Питу, за Карев, за сите бесстрашни војни, сега за нашиот Тоше. Мислата ми отиде кон војводата Христо Узунов, последниот војвода кој се самоубива заедно со сите од четата. Ги прашав луѓето за него. Ми кажа дека загинал тука близко, но не во Крушево, туку отаде во Цер, а дотаму ќе стигнеш по стариот пат. Еве по овие патеки, низ овие шуми каде што сега јас ве водам, врвеле четите. Секаде можело да ги дочека аскерска бусија, смрт, а јас сега можам како сакам, кога сакам, слободно да шетам по својата земја. Цер ќе да е надолу. Ете сега се ми е јасно. Овие едноставни луѓе ми ја открија чистата суштина. Зошто се самоубил војводата Христо Узунов и неговите комити? Овде, во Цер. Сигурно заради идеалот, сигурно заради заветот за Македонија, но првиот, најблагороден мотив за саможртва им бил народот. Овој, во Цер. Раскажуваат дека селото од сите страни било сардисано. Топовите навртени, четата на Узунов село. И гледам околните стрмнини и се прашувам нели може ли низ оган да се пробија до првата корија, до најблиската планина. Харно ама, селаните ќе останеле и ќе биле жестоко казнети. Да се предадат, не им долекувало на такви гростаси. И војводата ја дал последната наредба. Сите да се самоубијат. Ете зошто е чудесна мојата Македонија. Зашто раѓа вакви чудесни луѓе.